От конституирањето на Советот во април до сега, значи во овие 7-8 месеци имаме одржано 15 седници. Тоа се некаде по околу просечно 2 седници на Советот во секој месец, што самото по себе е знак на голема активност и ефективност на Советот. Побарав од службите и ме информираа скоро дека имаме преку 530 точки на дневен ред разгледувано на Советот во овие 6-7 месеци. Имаме точно така, по принцип така и сакам да функционирам, што и целта е што можеме повеќе од тие точки на дневен ред, што побрзо да ги решиме, затоа што сите тие точки на дневен ред се некакви проекти. За кои што тангираат голем дел од граѓаните. И ги тангираат граѓаните. И тоа и е целта и задачата на Советот на Општина Прилеп. Да работи заедно со локалната самоуправа и сите оние проекти кои што, за кои што граѓаните дале виза дека треба да се реализираат и се согласиле да се реализираат, ние што побрзо да ги реализираме. Се разбира во рамките на можноста на буџетот на локалната самоуправа. Од тука ефикасноста на Советот е на едно многу високо ниво и би сакал да потенцирам дека во наредниот период ќе продолжиме уште позасилено, затоа што програмата и која што ја понудивме на изборите беше едно од најобемните на ниво на Република Македонија. Над 400 проекти и најголем дел од тие проекти ќе бидат реализирани. Се разбира, некои проекти може би не поради наша вина, нема да бидат реализирани, но ќе има и проекти кои што надвор од таа програма веќе се реализирани или ќе бидат реализирани. Така да, во тој дел ќе работиме и понатаму и ќе продолжиме да работиме заедно со локалната самоуправа и со јавните предпријатија за да излеземе во пресред за сите потреби кои што ги имаат и што побрзо да ги реализираме сите оние проекти кои што ќе бидат побарани од нас како совет да ги реализираме. Сите функции ми се поврзани со работа со луѓе и тоа исклучително ме задоволува на некаков начин затоа што сакам да комуницирам доста со луѓето. Не би сакал да одделам која функција ми е најдрага, меѓутоа професијата и работата која што имам во економскиот факултет, можам да кажам дека најмногу ме исполнува од се, затоа што работата со студентите ми е исклучително важна, ми дава енергија за да можам да ги исполнувам останатите функции, затоа што таму да се чувствува човек, оној кој што може да го почувствува тоа, се чувствува близок до луѓе со кои што ќе може на едно повисоко ниво да разговара, да сподели знаење и кога по 2, 3 или 5 месеци ќе увиде дека тоа знаење кое што го споделил се пренесло до втор, до трет, до петти човек, тоа е тоа што на крајот задоволството, точно така што задоволството го прави вистинско. Од тука работата во на економскиот факултет како професор исклучително ми е важна, не дозволувам во никој случај која и да било функција да наштети во однос на моите предавања, на разговорот со студентите, на достапноста до студентите. Имам повеќе од 300 студенти со кои што имам постојана комуникација. Така да во тој дел ја продолжуваме соработката и влегувањето во внатре во училницата, во амфитеатарот, само ми дава уште повеќе енергија за да можам секојдневните активности да ги извршувам. Дополнително на тоа, некаде од почетокот на 2010 година започнавме еден проект заедно со Министерството за образование и наука и преку владата, тоа беше носење на странска образовна институција во Република Македонија и една програма, студиска програма која што исклучително ќе се разликува од се она што го имаме не само ние овде во државата, туку и во регионот. MBA студиите на Франклин Универзитетот од Охајо представуваат студии кои што се разликуваат по квалитетот, како што кажав, не само од студиите во Република Македонија, туку и се она што го имаме во регионот. Станува збор за студии кои што се одвиваат на економскиот факултет, меѓутоа комплетната програма и професорите и учебниците се по целата методологија, значи
начин на образование практично е по американски тертип. Точно така, комплетно по американски начин, каде што студентите можат во Македонија да доживеат што значи да се биде студент на едни високо квалитетни престижни студии во Соединетите Американски држави. Од тука и студентите кои што излегуваат, тука е таа и важноста на програмата. Студентите кои што излегуваат по завршувањето на студиите се исклучително квалитетни и најголем дел остануваат внатре во нашата држава, внатре во нашата економија и со тоа директно со своите знаења и вештини кои што ќе ги здобијат во оваа програма ќе можат да ја помогнат на економијата и на државата Република Македонија. Доколку ги испратиме студентите да учат надвор од нашата држава, може би и ќе останат таму. На ваков начин ги задржуваме тука, им ги нудиме сите услови, исто онака како што би изучувале студентите доколку учат во Соединетите Американски држави на некаде 4-5 пати пониска школарина. Кога ја започнавме програмата 2009-2010 година, беше исклучително тешко и не знаевме дали воопшто ќе започне самата програма. Јас морам да напоменам дека Франклин Универзитетот, освен во Република Македонија, ја има отворено и започната оваа програма и во други држави. И во истиот период ја започна со работката и со Мегатренд Универзитетот од Србија. Тој е најголемиот приватен универзитет на Балканот. Значи, станува збор за исклучително престижен универзитет, каде што студиите се уште не се започнати. Значи, самото тоа зборува за тешкотијата низ која што поминавме, се разбира. И законските норми, за тоа што ова беше прв универзитет кој што влегува со странска програма во Република Македонија од една страна, но се разбира и да се сите бенефити на програмата представат пред студентите, за да можат да го увидат квалитетот на програмата и позитивната страна на програмата. Од тука, имајте во предвид сите потешкотии кои што ги имавме во почетокот, и се разбира како прва генерација се јавуваат различни видови на проблеми во текот на студиите. Денот на дипломирањето на првите магистранти на универзитетот беше исклучително важен ден за мене. Особено што се случуваше во очи на празникот 11. октомври, и јас тогаш во една прилика изјавив дека доколку пред повеќе години пушката во рака било борбата за нашата држава, денес перото, знаењето, вештините се тие кои што ќе ѝ помогнат на нашата држава да оди напред. Станува збор за функции кои што сами по себе носат резултати. Кога на крајот ќе ги видиме резултатите за доброто на граѓаните, за доброто на градот, дали биле во областта на образованието, од областта на политиката или од областта на советот на општината, резултати секогаш постојат. Кога ќе се виде проектот изграден, направен, дотеран, кога ќе се видат овие постдипломци, дипломирани, кога ќе се виде партијата успешна, тој резултат, точно така, тој резултат и тоа задоволство и тие, ете, тешки моменти се разбира на пријатели, на семејство, на непроспиени ноќи, на секојдневни активности, се поминуваат и човек може да издиши и да каже во ред, но зад себе кој ќе се заврти, гледа резултати, гледа дела кои што се исклучително важни. Животот кој што го живееме е еден, или ќе оставиме белег во него, или само ќе бидеме дел од времето кое што поминало.